На репликата, колега Велковски. Мило ми е што се согласувате дека треба да се решаваат проблемите. Исто така, уште повеќе ми е мило што признавате дека ВМРО-ДПМНЕ имаше толку многу започнати проекти во Охрид, кои што се надевам дека ќе ги дозавршите, што всушност во последно време и само тоа и правите. Сечите ленти на пазар кој што е отворен од времето на ВМРО-ДПМНЕ, довршувате автопат кој никако да го довршите, започнат во времето на ВМРО-ДПМНЕ. Неважно, целта на амандманот беше велосипедски патеки и не, иако она што го спомнав со јавниот превоз беше само во контекст на вашите дадени, а неисполнети ветувања. Во поглед на велосипедските патеки, пак ќе кажам дека велосипедски патеки се направија и од страна на власта на ВМРО-ДПМНЕ. Нешто се чепна и од сегашниот градоначалник, меѓутоа не онака како што е наведено во вашето ветување, дека ќе го развивате велосипедскиот унапредување, дека ќе го унапредувате велосипедскиот сообраќај. Дополнително, вие колку и да кажувате километри транспорт, колку и да кажувате цифри и бројки, жителите на селата Пештани, Коратица, Ливоишта и Вапила, кои што ги спомнав, се тука за да судат за она што нив им се случува и дали е реалноста онаква каква што ја прикажувате. Ви благодарам.